Унгарија од понеделник ќе почне да ги попушта мерките за ограничување на движењето во руралните области. Први ќе проработат продавниците, кафетериите и рестораните што имаат тераси, за да ѝ помогнат на економијата да застане на нозе. Но олабавувањето на мерките нема да важи за Будимпешта, бидејќи најголемиот број на смртни случаи во Унгарија, околу 80 проценти, се евидентирани во главниот град. Олеснување на мерките за движење во Будимпешта и околината ќе се случи кога стапката на смртност ќе се намали. Паралелно со олабавувањето на мерките, премиерот Виктор Орбан порача дека Унгарија ќе се подготвува и за нов бран на вирусот во октомври и ноември, по застојот што веројатно ќе се случи во летните месеци. Вирусот не исчезна, само што привремено го победивме. Мора да се подготвиме за вториот бран на епидемијата во октомври и ноември. Фокусот сега, додаде тој, е на креирањето колку што е можно повеќе работни места, а стратегијата на владата за исполнување на оваа цел е поставена на постепено укинување на ограничувањата поради короната. Орбан најави дека очекуваниот економски пад во Унгарија за годинава ќе биде околу 4 проценти. До денеска, Унгарија евидентира 2863 пациенти со COVID-19, 323 луѓе починаа од вирусот.